Со половина година за доснување конечно стартува социјалната реформа во земјава која беше најавена во програмата на СДСМ пред парламентарните избори. Корисниците на социјалните права конечно може да здивнат, но не и да се опуштат. Тоа практично значи дека веќе нема да има луѓе кои преживуваат со по 50 или 100 денари дневно, туку ќе живуркаат со речиси 200 денари. Социјалната реформа предвидува и пензија за секого, а детскиот и образовен додаток се зголемува. Министерката Мила Царовска ги повика сите лица кои се во социјален ризик веќе од среда да се пријават во центрите за социјална работа. Со целата оваа реформа се зголемува за 20 пати бројот на деца кои што ќе примаат детски и образовен додаток. Со оваа реформа се воведува за прв пат и закон за социјална сигурност на стари лица, а со тоа воведуваме и таа државна пензија која што се наведува, но од среда натаму да одат во центри за социјална заштита и да поднесуваат барања. По низата реакција до Министерството за труд дека го укинува додатокот за трето дете, министерката рече дека тој не се укинува, туку дека парите земаат само оние семејства кои се сиромашни, а тоа нема да важи за богатите. Сега третото дете ќе го примат само оние кои што имаат малку, а тоа е до вкупен приход од 12.000 денари или до минималната плата во семејството. Значи, ако во семејството имаат плата, приходи до 12.000 денари, тие ќе може да го остварат правото на трето дете, како што беше во предходниот закон. А тоа е во наредни 10 години да примаат на доместок од 8.000 денари за секое трето родено дете. Што значи дека третото дете, да, ќе го поддржиме и ќе платиме да тоа има поквалитетен живот, но само за најсиромашните. Колку ќе се подобри буџето за најренливите категории граѓани, ќе се знае веќе од следниот месец. Социјалната помош кај некои семејства ќе биде околу 10.600 денари, а се предвидува и повисок детски и образовен додаток. Со новиот закон се предвидува детскиот додаток да го користат 73.500 деца. Исто така и во делот на образовниот кој ќе го приме на 64.316 деца. Се воведува и социјална сигурност за стари лица кои останале без старосна пензија и немаат други извори за екзистенција. Ова значи дека сите оние кои имаат навршени 65 години, а немаат стаж, ќе земаат по 6.000 денари месечно. Инаку за реформата годишно во државниот буџет се предвидени 2 милијарди денари.